Вчера и денес сообраќајот на улиците Илинденска и Браќа Миладинови во Виница е пренасочен заради стартот на асфалтирањето на овие две улици, со што конечно се заокружува проектот изградба на атмосферска канализација во овој дел од градот Виница. Отпочна последната фаза од проектот атмосферска канализација во општина Виница на кракот Браќа Миладинови Илинденска. Значи, минатата година беше изградена, односно делот каде што се цевките за атмосферската канализација. Во текот на зимскиот период очекавме земјиштето што е во ровот доволно да се утапка, за да може непречено да се изврши асфалтирање на целиот коловоз. Се работи за асфалтирање на делница од 1000 метри во обем на целиот коловоз. Асфалтирањето ќе се врши во деновите вторник и среда, значи денес и утре. Договорено е со сообраќајната полиција да биде регулиран режимот на сообраќај во овие два дена, така да непречено се изврши асфалтирањето. Со овој проект општина Виница, значи во општина Виница ќе се канализира дел од атмосферската вода што се слева на овој крак и, но, меѓутоа не застануваме овде, продолжуваме со регулација, односно со канализирање на атмосферската вода на улицата Никола Карев оваа година и поставување на решетки покрај, во делот на улицата покрај Градечка река. Така да, овој дел кој што е најмногу загрозен кога има поројни дождови, се надеваме дека ќе санираме најголем дел од поројните дождови, од водите, атмосферските води што се сливаат при поројни дождови. Вредноста на овој мощнезначаен комунален зафат за општината Виница е во вредност од 24 милиони.